Жителите на пехчевското село Црник мрднаа со прст за реализација на работната акција „Заедно до поголема детска насмевка“. Акцијата обедини шеесетина млади, деца и возрасни кои работеа на уредување на дворот пред детската градинка и поставување на детски реквизити. Оваа акција беше поддржана од страна на невладината организација КАМ-от Делчево и Општина Пехчево во рамки на иницијативата „Мрдни со прст“ заедно со детската градинка „7 септември“, а има за цел да ја подигне јавната свест за различните можности кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи за придонес кон специфични активности во рамки на заедницата, во кои граѓаните ќе можат да се вклучат индивидуално, но и колективно. На овој начин жителите на Црник уште еднаш ја истакнаа важноста од правилното детектирање на приоритетите, но и обединувањето околу нивно реализирање. Жителите од село Црник најмногу придонесоа кон успешност на оваа акција и покажаа дека со соработка со институциите, односно соработката со институциите е возможна и дека со желба, ентузијазам и проактивност може да се случи промената што сакаме да ја видиме. Од НВО КАМ Делчево очекуваат да продолжи ентузијазмот на граѓаните за промена на нештата, но исто така очекуваат совесно и грижливо да се одржуваат општите добра.